Младите од населбата Милково Брдо со палење смреков оган синоќа ја продолжија традицијата во чест на празникот Прочка или Велики поклади. По предходно организирана акција заедно со своите дедовци, тие го запалија смрековиот куп висок неколку метри и на тој начин, како што велат постарите, го истеруваа злото од предходната година. Ова традиција останала од постаро време. Викаат тоа оган е за да истера злото, што е останало од старата година. Сега почнува веќе и пролетта, да се иде со чисто во новата година. Младите кои смрека обезбедија од околината на местноста Острец беа сигурни дека нивниот куп годинава беше меѓу највисоките во Делчевско. Се пали смрека во чест на празникот Прочка. Колку смрека има? Па 7-8 трактора. За сечењето само децата сечеа, за редењето и затоварањето ни помагаа повозрасните. А сакаме да имаме најголем куп. И најголем оган. Мислиме дека нашиот оган ќе е најголем. Тоа го рипаме огинот. И велиме на дедок главната да има мата. Зашто подобра организација и достојно одбележување на празникот Прочка, за присутните од населба Милково Брдо беше подготвена и трпеза со домашна баница, топла и ладна ракија, варени јајца и други намирници подготвени од вредните раце на домакинките. Имаме донација, имаме јајца варени. Има ракија жешка, пиво, ладна ракија, имаме гости покането, имаме сендвичи, имаме 6 баници расукани, мајките на нашите внучиња во стари јадет, тоа е Прочка, да си простиме сите. Изговарајќи ги зборовите простиме, а при тоа добивајќи одговор, простено нека и од мене и од Бога. Помладите и во текот на целата недела ги посетуваа постарите барајки Прошка за грешките од изминатата година. Инаку како дел од старата традиција за Прочка, смреков оган се палеше во речиси сите населби и села во Делчевско.